Итака, я силен, и один день се разбуди во чудната земја Штркландија. Некои чудни существа живеа во оваа прекрасна тропска земја. Што ли беа тие? Тоа беа некои чудни штркови. Ме извади од памет. Но потоа ми покажа еден магичен извор. Но ме предупредија. Ако се напијам, никогаш повеќе нема да бидам истиот. Сепак, бев решен дека ќе ја пробам магичната напивка. И така, јас се претворив од човек во штрк. Силјан Штркот! Така станав еден од нив. Вечно среќните штркови од Штркландија! Само игравме, пеевме и се веселевме без престан. Се до еден ден, кога се ми изгуби смисла. Ми се смачи од играње и од пеење и од смеење. Се што сакав, беше да се вратам дома, во мојата родна земја Македонија. Ана ја познавам од кога знам за себе. Таа е машина за авантури. Гритан! Ана! Се изгубивме малце. Актери сме и двајцата, али никогаш не сме соработувале. Љубопитни сме, но секогаш за различни работи. Може, станите. Јас задволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а диркаме и во занетчиски дуќани. Одиме на кул местенца за селфиња, рилсови, бараме нови перспективи на старите приказни. Од дома, правец кон сите соседни држави. Чудесни луѓе, природа, култура, музика, традиција. Се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. Нова патување има место за сите. Возбудливи авантури кои секој треба да ги доживее. Добре дојдовте во нашиот отворен круг. Ова е Радиус. Кај ме носиш, Ана? Кај ме носиш? Ајте, молам, кажи ми, кај ме носиш, Ана? Чувствувам кога да сум кинапиран. Ей, види, види штрк! Да, тоа сум јас, Силјан јуниор! Знаеш дека да видиш штрк е среќен знак? Сарно? Е, па и за сами дуда кладилница некоја да изиграм некоја спортска. Трито, најле се буните, но само најубавата област у Македонија, Чешиново. Чешиново. Во Чешиново. Чешиново. Те носам у Чешиново, што е најголемата област за штркови во Македонија, заштитена е од УНЕСКО, и јас верувам дека таму ќе најдеме приказката за Силјан Штркот. Викаш метропола на штрковите, а? Да. Ана и Дритон ме следеа бидејќи мораат да се спремаат за кастинг. Дритон сакаше да ме игра мене, а Ана мојата жена, Силјаница. Ах, колку сум гладен моментално, не можам да ви представам. Само што ги гледам оризовите полиња под мене ми течат лики. Оризовите полиња во оваа земја зафаќаат дури 80% од обработливите површини. Ги имам мерено од озгора. А тоа значи само едно. И јадници, шареници, сладки, вкусни, крцкави жапчиња. Токму поради овие мали деликатеси, речи си, сите мои роднини си имаат населено токму во ова кралство. Се враќам дома! Ќе умрам од возбуда! Бабо Спасо,
Енеја, не се ни помрднала од кај што ја оставив. Уште се квачи таму горе на црквата. Баба ми Спаса е толку религиозна што секоја година прва ги неси јајцата. Уште на Великден. И од суеверие гнездото секогаш си го гради до крстот. Зашто мисли дека јаволот ќе ја прати ова на кого направи на бандера. Ене го братучет ми Станко. Едва го познав. Последниот пат кога го видов беше јајце. Ене ја братучет Камјанка. Не ми се верува, сите се тука. Еј, Боро, јас сум брат, Силјан. Ене го Вујко ми Данко, од секогаш си ја мерачеше таа куќа. Човекот што ја градеше замина во туѓине и никогаш не ја догради. Ама затоа Вујко ми се изградил хотел над неа. Браво бе, Вујче. Леле, не ми е старата учителка по географија, јасна. Таа ме научи како да летам до Африка. Се пензионирала. Ене ги близнаците Марко и Жарко, гледам уште се карат кој да го наследи гнездото од нивните. Мрзи. Дедо Ристе, види кој дојде. Добро малко е наглув и има проблем со цревата. Е, добро да не се срами и ти, природно е тоа, со староста си доаѓа. Ау, ау, ау. Кого гледам? Васка. Мојата прва љубов станала мајка. Ќерка е плукната на неа. Е, Васка можеше и моја да е малата. Ама, судбина. А овој градоначалникот бил тука. Ама овој не истиот што го памтам. Жива среќа го смениле. Тој предходниот ги тераше сите да ги градат гнездата во барокен стил. Нападнат. Немаш. Еј! Ала? А се го збораш срковито, знаеш? Дали го мислиш истото што ја го мислам? Не. Слуша, имам нов предизвик. Тој што кога го најде најголемото гнездо во облеше од чешино, добива гајба пиво. И над преварот што току започна. Дрито Нана 00. Одиме во потрага по најголемото гнездо заедно со Дрито Нијана. Да видиме кој ќе биде поуспешен. Тука ќе биде крајно неизвесен над превар. 25 сантиметри, доволно за водство на Дритон од 1-0. Одиме понатаму. Дритон е близко до наоѓање на второ големо гнездо. Да видиме, мери Дритон радиус, 32 сантиметри, предност за Дритон 2-0. Дритон! Дритон успева да најде трето гнездо. Мери да видиме Дритон, радиус 52 сантиметри. Дритон 3, Ана 0. Дритон има доста добро водство. Ана очајнички во потрага по големо гнездо. Ана малку разочарана, но не губи надеж. Да видиме. Ана доаѓа до едно познато место. Ех, дом на култура Чешинова. Како ни змагла се сеќавам ново место. Тука секоја година луѓето правеа прослави за нас, за штрковите.
што ли му се случило на ова место. Некогаш беше невеселото место во Чешиново. Сега останале само духовите. Најголемото штрково гнездо во цела Европа кое влезе во Гинисовите рекорди е штрковиот трон во кралството Штракландија. Беше изграден токму на кровот на овој дом на култура. Затоа што нашите крал и кралица знаеа да изберат најдобро. Со своите 3,2 метри и 2 тони, ова гнездо беше прогласено за најголемо гнездо во Европа според Гинис во 2013 година. Но за жал, гнездо до се струполи ни струлите греди кои никој не ги одржува повеќе. Неголемата гордост на луѓето и штрковите од Чешиново се уште постои, но скриено од очите на јавноста. Ле, трики, 100-0. Ева ти е најголемото гнездо у цела Европа, не само у Чешиново. Тежело 2 тона, било високо 3,5 метри и го скршило овој кров овде. Ти маца, разгледа што се дешава. Се гледаме на пиво. Иако оваа приказна е тажна, ние да се вратиме на надпреварот. Сопрано јањето на ова гнездо. Дритон останува на 3, а Ана на 100 поени е апсолутен победник во овој надпревар. Јуху! Тука горе! Кај е гнездо? Ова ли е тоа гнездо? Не, не. Ова е второто по големина, ова е третото. Добро. А тоа најголемото било онде. Леш? Еј, баш таму е. Знаеш што спремен сум за следниот предизвик? Ја бараме причата за Силјан Штркот? Ја барам. Да, не случајно знаете нешто за Силјан Штркот? За Силјан? Силјан Штркот. Како ворчете? Цигале, Штркот? Кој? Како ворчете? Цигале? Не Цигале, Силјан, да? Силјан Штркот. Епа дали, дали? Најпознатата македонска приказка е тоа. Кој е? Па соседен читаме, читаме, Арнома не запомниве ништо. За Силјан Штркот, сте чуле ли? Бабе, па не знам де Силјан. Тоа е толку не ни кажува старите. Они беа прости и застарани. Ајде ли ја работа? Добар ден. Како иде? Добро е душ. Така да ве прашам ја, знаете приказната за Силјан Штркот? Да, веќе ја добро да се чул, знам. Да? Да. Епа, ајде да ми кажете нешто што знаете. Па душо сладка, јас имав и поубава приказка. Јас чувам Штрк 14 години го чував. Еј, навистина? Да, бе, злато. А како се викаше вашиот Штрк? Целото семејство бевме соберени во дворот и во еден момент во фонтаната паднаа 2 повредени Штрк. И остана само едниот Штрк и ние си го викавме Иле. Тој се припитоми тука во нашиот двор. Тоа ни беше едноставно милениче. Буквално делот вашето семејство. Да, делот нашето семејство. Првиот снег кој го виде, тоа беше исто доживеј за него. И ние му се едноставно радуваме и тоа ја мислам дека ќе измрзне. Он още толку ја го унесам, он реагира да излезе, пуштив го, изигра се. Он се радуваше како мало дете на снег. Дојде неќе ми името да му го спомнувам. Собственик на хотел. На хотел, вика кажи колку пари да ти дадам да го земал. Ја го прашав имаш ли дечиња? Вика, да, ќе ми дадеш едно од нив, ќе ти го дадам Штрко. Вика, ти дали си нормален? Ја го прашав, ја сум, меѓутоа не знам дали сте вие нормални. Фале. Фале.
На мене ми фале, па може. Дритон не можеше да верува колкава поврзаност постои меѓу луѓето и штрковите во ова мало заборавено село. А така ве прашам ја, знаете приказната за Силјан Штркот? Рани, кај е трелата една штрцинја. Ја имаше штрк голем и со гнездото целио под нас. И жената до трача и ме викна, дојди вика да елицо да бидеш вика штрцинјата како под нас. И она земала направила гнездо. Нема таквото песлата, шајки, закована, нали таквото, сламичка тури и штрчинјата тука, арнома тука падна и не може да се качат. А ја викам, нема ги взема и... Нема, хапам ги тука. И штрчинјата си останаа живички, да ти кажа. Она ги се гледа, гледа, додека израсна. Додека израсна. И штрчинјата пролета. Ја сам мајка. Она е мајката на штрчинјата. На штрчинјата. Ја сам втората мајка. Јас према мене мислам дека штрците се тепат и дека од сачките е падната од вржиците и од жиците има сигурно добиен на спој. Ова е гнездо што е трагично сред мојата куќа. На едно 10 до 20 метра највише. Гореше пламен, се дигаше сигурно од ломен. Времето. Од ова гнездо. Ова е таква трагедија за штрковите од Чешиново. Секоја година, огромен број од нивните безбедни, идилични кукички се изедени од пламените јазици, кои прскаат од старите запоставени електрични жици на дрвените бандери во селото. Многумина од роднините на Силјан ги изгубиле не само домовите, туку и своите дечиња, кои не успеале да ги спасат, бидејќи не знаат да летаат, па остануваат да горат заедно со куќата од слама. Штркови ке спасуваш? Знаеш колку време му треба на еден штрк да изгради гнездо, па да снесе јајца, па да се ги изчува? И одеднаш, туф, ништо. Ана, дај те молам, не зази. Дај да почнеме од утре малку посериозно, да ја најдеме приказната, зашто немаме многу време, наредна недела е кастингот. Ја не идам на кастинг. Како бе не идеш на кастинг? А ја на кастинг сам ли дадам? Ти преј што сагаш. Ако имаш малце срце, ќе дојдеш да спасуваш тркови со мене. Ако не, иди преј што сагаш. Ние штрковите сме едни од најдобрите архитекти во природата. Ние можеме да изградиме куќи од било каков материјал. Не дека се фалам нешто, ама ние сме едни од најсилните, невредните и најупорните суштества на планетава. Единствениот непријател што навистина може да ни наштети. За жал, е човекот со неговите действувања врз природата. Ако со кабли, ова ќе се запали, бе, луѓе. Здраво, а јас сум во Чешиново и овде можам да видам дека има многу гнезда по жиците. А мислам дека е прилично опасно и за птиците, а и за селово може да се запалат. Може да дојдете? Е, супер, фала. Како вака толку брзо? Дојдоа со брзина на струја.
дознав дека ЕВН е единствената компанија за струја во Македонија која прави акции за спасување на штрковите, па решив да им се приклучам. Кој би рекол дека дури и големите човечки индустријски компании понекогаш знаат да помислат и на природата? ЕВН имаа добиено награда за заштита на животната средина токму поради спасувањето на штрковите. Прво, внимателно ги исчистивме старите гранки од гнездото кои можат да се запалат. Потоа, ги собравме истите гранчиња од старото гнездо, бидејќи штрковите нема да се вратат на истото место ако таму не си го најдат старото гнездо. Потоа, поставивме голема платформа од поцинкувано железо на бандерата. И одново им го изградивме гнездото на штрковите кои живеат тука. ЕВН ова го прави веќе 15 години и досега успеале да ги спасат животите на штрковите фамилии од 900 гнезда низ целата земја. Па, пријателе, верувал или не, јас се наоѓам на едно 10 метри од земја. Дрики шепе, гледај кај се наоѓам. Види. Еве, наместиме нови гнезда за нашите драги и мили штркови. Така да знаеш, другарка ти влезе во спасувачка акција. Дритон беше навистина горд на Ана. Сфати дека таа беше во право. Ана ја исполни својата мисија и направи нешто значајно за нас, штрковите. Незиниот подвиг го измотивира Дритон. Тој реши да ја најде мојата приказна по секоја цена, па почна да бара од самиот почеток, од историјата на штрковата миграција. Така го откри мојот прадедо Тимбал Тикитака, со прекар Штркот Стрела. Пред точно 200 години, Штркот Стрела тргнал на студениот пат од Африка кон Европа. Но некој африкански ловец го зарил своето копие во вратот на прапрадедо ми. Острото копие ги промашило сите негови вени и артерии, а прапрадедо ми само мирно си продолжил да лета, носејќи го африканскиот сувенир во вратот 30 милји преку цело африканско и европско копно, се до Германија. И замисли, после таква одисеја, Штркот Стрела бил погоден и втор пат, но овој пат од пушката на некој германски селанец. Тоа бил славниот или неславниот крај на мојот херојски дедо Штркот Стрела. Но најинтересното допрва дошло. Крајот на мојот дедо бил и почеток на човечките сознанија за нашата миграција. Токму поради херојскиот подвиг на мојот дедо, луѓето сватиле дека штрковите во зима не се претвораат во глувци, како што пред тоа мислеле. Току правеле подвизи незамисливи за човекот до тогаш. Така мојот дедо не ја донел само стрелата во Европа, туку и знаењето, светлината. Мојот прадедо Стрела е првиот штрк учител на луѓето. А во светот на штрковите, тој е прогласен за божество. Секогаш кога на некој мрзлив штрк му е тешко да лета илјадници километри, го подсетуваат на Штркот Стрела и на важноста на нашата миграција. Штрковата миграција е еден од најголемите природни феномени на планетата Земја. Нашата миграција представува суштина на нашиот обстанок. Од денес, јас ке мигрирам заедно со штрковите. Само што открив од каде потекнува легендата дека штрковите носат деца. Токму од античка Грција, тоа е митот за кралицата Герана и незиното новороденче. Кога божицата Хера дознала дека незиниот сопруг Зевс има афера со кралицата Герана, таа станала толку љубоморна што ја претворила во штрк. Герана морала да сокрие дека всушност има дете од Зевс, па си го зела своето новороденче во клунот и одлетала далеку. Дури ни Зевс лично не успеал да ја сопре да го однесе детето преку Средоземното море.
А јас открив дека и најстариот штрк артефакт е најден на Балканот. Токму во соседна Бугарија. Најстарата играчка за деца во Европа всушност била штрк. Овој штрк од бронза и сребро е 3500 години стар и ја наведнува главата напред-назад за да пие вода. Играчката штрк била откриена од локалците во Златоград, на Родопите. Јас бев фасциниран од огромното значење кое штрковите го имале на Балканот од секогаш. Сега сум повеќе од сигурен дека морам да ја најдам изворната македонска фолклорна приказна за Силјан Штркот. Дознав и точно каде треба да се упатам. Маркови кули, Прилеп. Го гледам вака од озгора како се мачи по стрмните падини на Марковите кули и толку сум горд на Дритон што реши пеш да го изоди истиот оној пат кој го изодел најпознатиот собирач на македонски народни приказни, Марко Цепенков. Оној кој многу одамна ја откри и препиша приказната за Силјан Штркот. Но тоа не бев јас, истиот овој Силјан кој лета на Дритон. Тоа бил некој си мој прадедо Силјан, кој живел во оваа земја пред илјадници години. И ете го, сега токму пред Дритон. Илјадници години си седи си квачи над градот Прилеп. Каменот Штрк мудрец, Силјан сениор. Овој камен Штрк е едно од најмистериозните природни чуда во нашата мала земја. Приказните од стари варошани велат дека околината на скаменетиот Штрк била чистилиште од злосторства и гревови. Жени кои немале родено се вртеле околу Штркот со свеќе враце, за да ги смилуваат вишите сили да им дадат челат. Дритон, Маирлија, добре дојде. Конечно да се запознаиме. Дали прозбора? Шо те мачи, дете? Прашај шо сакаш. А дали навистина татко ти фелил клетва? Бев лош човек јас, Дритоне. Пијаница, коцкар. Затоа татко ми фрли клетва Штрк да се сторам. А после што се случи? Минатот остаја да си почива заедно со нас каменјава. И глеј прај, барај чаре за утре. Оти мене кој шо ми личи, кој шо гледам од високо, нема многу весели приказни за новите Силјановци. Црно му се пишува. Еве го збирното место каде секоја година јас и сите мои другари се собираме спремајќи се за долгиот пат кон Африка. Тука обично ја поминуваме целата логистика заедно и правиме план на летање. Арно, ама луѓето ни отворија тука еден огромен Макдоналдс. Купишта и купишта вкусна брза храна на која никој не може да ја одолее. Многумин од нас си поставија логично прашање. Зошто да летат илјадници километри кога едноставно можат да се останат тука, преку цела зима и да си јадат фастфуд? Ама никој од нас немаше поим што всушност јадеше. Она што луѓето го викаат пластика сега завршува во нашите стомаци. А јадници од нас завршуваат токму тука. Заборавени во Макдоналдсов за штркови. Ете ја вистинската приказна за мене. Силјан јуниор од 21 век. Деца, деца. Мислете што ќе правите.
Мислете, думајте. Оти не смеј Силјан, херојот на приказната да умри. Извини, шо не можеме да направиме ништо. Ама не збори така. Силјан, тоа... Ништо не можеме да направиме. Гибриња, сме гибриња, гадни гибриња. Кој бе не може ништо да направи, Ана? Зошто така збориш глупости? Не, ништо. Како не можеме ништо да направиме? Нели сме актери ние? Театарот за што служи? За раскажување приказни, нели? Не. Епа, порано луѓето како ги мислувале басни и приказни за животните, за да ја развијат емпатијата према животните и природата. Мече ќе го живееме пак Силјан. Силјан, јас ќе ти играм лично. Ќе ми раскажеш уже малце нешто за Никот, али? Да, јас ќе играм жена ти. Силјан и Силјанот. Одвај чекам да ве гледам. И така јас, Силјан, се разбудив на една чудна планета на која што не постоеше никакво ѓубре. Некои чудни существа што личеа полу на луѓе, полу на штркови, неуморно ги рециклираа сите пластични кеси и хартии. И од нив правеа некаква уметност. А пак водата и воздухот беа чисти како солза. А природата пленеше од секаде. Како ли го постигнав тоа? Се запрашав, сакајќи знаењето да го пренесам на земјата.